Државата дефинитивно му го сврте грбот на Макфест со последната програма за финансирање на проекти од национален интерес. На најдобриот фестивал Министерството за култура му додели понижувачки 399.000 денари, реагираат од општината. Во 2014 година биле одвоени 7 милиони денари од државата. Во 2015 година биле одвоени 4,5 милиони денари. Од 2016 година до денес биле одвоени 2,5 милиони денари по година. За да оваа година штипјани се деградираат и омаловажуваат со срамни 399.000 денари. Во просек за пристојно организирање на едно фестивалско издание се потребни најмалку 7 милиони денари. Ова значи дека парите што државата ги издвоила за фестивалот не се доволни ни за покривање на 5% од трошоците. Поради ова, но и поради понижувачкиот однос кон фестивалот и градот, општината одлучи парите да и ги врати на државата назад. Нема да го прифатиме ова срамно решение и дека ќе ги вратиме назад минималните средства предвидени со него. Сепак ова не значи дека фестивал годинава нема да има, категоричен е Јорданов. А фестивалот Макфест ќе биде целосно финансиран од страна на општина Штип. Ветуваме дека Макфест ќе го добие посакуваниот сјај, ќе биде во тек со современите технолошки достигнувања и во деновиве кога ќе се одржува, целиот град ќе пулсира во духот на нематеријалното културно наследство. Макфест зад себе има 36-годишна успешна приказна и стотици испеани композиции и хитови. На макфестовската сцена продефилирале голем број домашни и меѓународни музички ѕвезди. Годинава преку програмата на Министерството за култура се финансирани вкупно 47 фестивали, а сумата доделена за Штипски Макфест е меѓу најниските. Колку за илустрација, одржувањето на Скопскиот џез фестивал Министерството го финансира со 4,1 милион денари.